логистик најблиску до вас. А вие добивате чист дом, канцеларија, заеднички простори, а кухниот мајстор кој се грижи за секој ваш дефект е потполно бесплатно. Не заборавајте, сите логистик се тука за вас. 070 250 857. Горе, на втори во Бисер, во аеродром, утринско кафе, опуштен попладневен муабет, секој вторник бенд, а секој викенд уживанција со блуз и рок. Фатете го вашето лонгплей место и препуштете се на мигот. И удрете по некое пиво. Лонгплей кафе, Бисер, аеродром. Венол Мотор Ойл, германска технологија, премиум квалитет. Генерален увозник за Македонија, ЦВВ Груп Доел Скопје. Контактирајте не на 070-291-110. Венол Мотор Ойл, веројатно најдоброто моторно масло. Кога авантурата те повикува, биди подготвен, опреми се во SkyMoto. Се за тебе и твојот мотор. Топ брендови, најповолни цени. Ем заштитен, ем скуцкан од глава до пети. Опреми се за авантура во SkyMoto. skymoto.com.mk. Лидер FM. Лидер.мк. Динамични, прогресивни, чисто нескротливи, а најмногу совесни. Застани на страна на моторциклистите. Байкерс гараж на Лидер FM. That's what I'm gonna do. Почитувани слушатели, байкери и љубители на овој животен стил, добре дојдовте. Моето име е Иван и пред нас е 32-то издание од втората сезона на Байкерс гараж, единствената емисија во земјава, чија цел е подобро да го разбереме светот на байкерите, на мотоклубовите и љубителите на две тркала. Затоа ве поканувам и денеска и овој четврток на фреквенцијата 107,4 да поминете и да уживате во следните 1 час со нас и секако да сакате да уживате и да ги сакате моторите. Байкерите се сложни, байкерите се хумани, луѓе со срце, дами и господа, доволно храбри да се соочат со предизвиците на патиштата, пред се праведни и пред се добри луѓе. А во Байкерс гараж и денеска, како и во сите изминати изданија, ова ќе го докажеме. Нема на самиот почеток да должам многу, кај нас денес во студио се од мотоклубот Скопје, еден од првите мотоклубови во земјава, од кого несомнено излегли многу други клубови, но за тоа ќе разговараме во текот на оваа емисија. Меѓу другото да споменам дека и денеска, како и во секој издание, слушаме квалитетна музика, каква што нема да слушнете во радио етерот. А за таа цел, не за музиката, туку за Мотоклуб Скопје, ќе ни помогне представникот кој денеска овдека во студиото, ќе говориме малку повеќе и околу мотоклубот и околу љубовта кон двете тркала. Нагости ни дојде Михаил Наумовски Микеле од Мотоклубот Скопје. Господине Наумовски, како по професија морам да се обраќам на вие, но обично можеме, ако не им смета на моите соговорници, веднаш да преминеме на ти, заради тоа што сме пријателски, нели, пред се на настроени. Так. Нема да ви смета. Добри ни дојдовте во Байкерс гараж. Добро ве најдов. Пред се голем поздрав до сите слушатели на Лидер радио. Од прво од мене, после и од сите членови на Мото Скопје. Се надевам ќе имаме убав и успешен разговор. Користен разговор ќе имаме. Споменав и во најавата, еден од најстарите мотоклубови во државава, ќе споменеме околу формирањето, но со оглед на тоа дека имаме слушателска публика, може ли првото прашање да биде она најтешкото прашање на сите кои им го поставуваме, да ги запознаеме гостите кои се приватно и со што се занимаваат професионално, заради тоа што на некој начин практично ги рушиме табуата дека моторџиите се секогаш лошите момци. Апсолутно се слагам со вас. За него сватив убаво прашањето. Да, професионално да ни кажете накратко кој е Микеле приватно, со што се занимава. Микеле е се уште среќно оженет човек, татко на едно дете. Значи професионално се занимавам со комерцијализмот, работам во приватна фирма
продавам зејтин и останати продукти, значи голема продажба. Иначе мотор возам, можам да кажам од таму негде 7-8 оделение, значи при крајот на моето основно образование. И кога ќе се потсетам, добро, као вчера да беше. Како вчера да беше, Како вчера да беше. Почнав тогаш, имав едно моторче автоматик и во тоа време беше доста актуелно да се менја успуха, да се ставаат сита, така наречени, за да брмчи повеќе. Брмчење повеќе и така. Предпоставам дека зборуваме некаде рани 90-ти? Тачно. Така некаде. Точно. Тогаш предпоставувам Пазаров и немаше многу избор на мопеди, тоа беа Томос моторчињева, тоа беа АПН 4-ки, 6-ки. Имаше 14-ки, имаше чезетки, имаше МЗ-то беше исто популарен. Популарно имав и такво едно за краток период, татко ми го продаде. Така да, можеби немаше голем избор, на прсти може да се избројат тие, да кажам, моторџи што имаа убави големи туринг мотори, да ги кажам. Пред се тука плеада на, се подсетам добро, покојниот Гуте, имаше убав мотор Honda, потоа Кизо, легендарниот Зоран Нумовски Кизо. Човекот кој што практично го има оформено мотоклуб Скопје, за кој збориме за кратко. Он го има оформено и он е почесен председател, значи се дружиме, доаѓа во нашиот клуб и секогаш е добре дојден, отворена вратата, организира, кажува, ни дели совети на помладите. Да, легенда. И така, да, баш апсолутно легенда, жива легенда. Од каде, Микеле, љубовта кон моториве кај тебе? Тоа беше некоја фама која што во тие години ги опфати, не знам, сите малци каде што живееше ти, или едноставно, не знам, понесено од мотокултура, од американскиве филмови, од желбава за брзина, за слобода која што неретко оние кои што сме на мотор, ќе кажеме, ја чувствуваме само кога сме на две тркала. Сето ова што го каже има удел во одлучувањето да почнам да возам мотор, меѓутоа ќе кажам дека можеби тоа потекнува и во генот. Татко ми има возено мотори, значи едноставно потено во мене почна тој жар да се јавува, мада татко ми беше против тоа. Да, беше против тоа, меѓутоа пробуваше да ме заштити до еден момент додека не почувствува дека сум доволно зрел да возам мотор и да се соочувам со предизвикот на возење мотор на две тркала. И колку време сега трае таа љубов, да речеме професионална, надвор од оние детски средношколски денови на поправање по гаражи, по подруми на моторчињево, зборам за професионално делување со моторот. Можеш да се сетиш? Така, сигурно како не. Значи, јас сум некои 12-13 години член на Мото Скопје, претходно, да кажем, уште 2 години, значи се на се 15 години сериозно со голем мотор, да кажем, голем мотор над 500 кубика. Так. Значи, иначе, еден мој пријател беше главен виновник да влезам во Мото Скопје, клуб со многу богата традиција, значи историја, и до ден денеска да останам во Мото Скопје, значи се разви една љубов, стварно авантуристичка, пред се од самото тоа возење на отворено, не тука во Скопје, возење на отворено, други градови, надвор од земјава. Да, надвор од земјава, тоа си доаѓа само по себе. Така. Ајде малку да позборуваме околу мотоклубот Скопје. Оформен е 15 декември 98 година, го споменавме како прв председател на клубот бил избран Зоран Нумовски Кизо, за оние кои што не го знаат, тој е поранешен државен шампион во мотокрос. Така? Да. И е почесен и ден денеска председател на клубов. 24 години како функционира клубот. Ајде малку околу личната карта него. Јас од пред 12 години, да кажам, во меѓусебните муабети со Кизо дружби, значи знам сигурно дека идејата кога се формирал клубот била да се организира едно фим рели во тоа време во Македонија. Значи мотоклубот Мото Скопје да биде како еден организатор на тоа фим рели во согласност и со Мото Федерацијата. Тогаш било автомото друштвото АМСМ било по тоа, немало федерација. Во тоа време во Македонија
Се разбира, меѓутоа, на ваква предлог идеја, државата останала глува. Така да, после, потоа, иако е формиран Мото Скопје, не сгаснува, туку напротив, он се шири и со значи мозокот на цела организација, легендарниот Зоран Умовски Кизо продолжува и Мото Скопје да живее кроз тоа што почнува да се организираат мотокартинг надпревари за најмлади од 8 до 12 години. Значи многу битно е да знаат слушателите дека ете у 98-9 2000-та постојат пишани документи, новини, вестници, пионери во областа на од 8 до 12 години, значи организатор почнува Мото Скопје да биде. Во договор, односно во организација заедно со Автомото АМСМ Скопје. Значи тогаш во тоа време и Мото Скопје бил АМК, Автомото клуб Мото Скопје. Так. 24 години не се мала бројка на обстојување на клубот, секоја чест за сите луѓе кои што сте таму и ден денеска, нели? Некои од нив се веќе заминати, но има и нови генерации, гледам дека и нови членови се приват што практично го живеете клубов 24 години. Интересни се символите, ке може ли малку накратко и околу нив да ни објасните за значењето на се она што на вашиот амблем стои на клубот? Апсолутно. Од повеќе идеи, значи мото грбот на Мото Скопје е склопен, доаѓа од повеќе идеи и скици. Значи се доаѓа до овој грб кој што е многу едноставен. Значи кога ќе го погледнете, ги гледате цилиндрите, гледате тркала доле, се знае на што асоцира. Значи едноставен е, не позади е сонцето, се знае Македонија се земја на сонцето, земја на сонцето. И така да самата идеја е од Кизо. Значи тоа е во поглед. Многу едноставен грбот. Нема многу потрошено време на грбот. Да, е впечатлив, морам да признам. Да, добро, впечатлив е грбот, пошто и е 24-5 години не е мал, ево оваа година не чека роден денот, кој што ќе пробаме да го организираме. Минатиот роден ден беше прекрасен, во школка организиравме, значи 2018 година го организиравме во школка, беше супер. Да. Колку членови број? Клубот има ли некакви правила во однос на какви мотори се возат и нормално прашањата се тука и за новото членство. Постојат ли услови кои што требаат новите членови да ги исполнат за да бидат дел на Мотоклубот Скопје? Иако е клуб со долгогодишна традиција, бројот на членови во клубот не е голем. Значи во моментот бројме 9 активни члена и уште неколку членови кои имаат приправнички статус, да кажеме се нови и потребно е година дена да се прилагодат и они на клубот и ние клубот на нив. Така да, за да остане полноправен член на клубот, за да се постане, односно биде член на клубот, потребно е да се поседува мотор на чистојачина над 500 кубика, кој е уредно регистриран во исправна состојба, да се поседува соодветна важечка дозвола за А категорија, како и односно согласно статутот на клубот од најмалку една година. Так. Како што може да забележиме самите, да забележите критериумите за прием на нови членови, како и критериумите за одржување на членството во клубот се прилично ригорозни, но со цел да се обезбеди целосна посветеност од страна на членовите на овој клуб или ова хоби, односно во статутот на клубот се предвидени доста правила што секој член мора да ги почитува. Но од друга страна и ние како клуб па сме пребирливи во прифаќањето на нови членови. Бидејќи сакаме овој клуб кој има долгогодишна традиција и историја да биде представуван од поединци кои покрај дружењето со моторите може да придонесат и треба да придонесат и други вредности, како добротворни акции од областа на побезбеден сообраќај, пренесување на наследството од клубот со личен пример како честни и луѓе кои што сакаат да помогнат во подобрувањето на животот на луѓето. Да. Токму тоа е целта и оно што како емисија го работиме да објасниме дека
Пошироко е влијанието на моторчиските групи. Не е само оној стереотип кој што важи од американските филмови, дека тоа се само момци во црни јакни со лошо однесување, него навистина. Ке имаме, Микеле, мило ми е прилика и подолу во емисијата да позборуваме, нели, околу аспектот на безбедноста, но и хуманиот карактер кој што го имаат моторџиите, но тука време е да се одмориме и да направиме една музичка пауза, прва за ова денешно издание од 32-та емисија на втората сезона, во кој зборуваме со Михаил Наумовски, Микеле од мотоклубот Скопје, а музички оваа емисија отвараме со Рем Джем и со Black Betty. Никогаш не си премногу стар за да возиш мотор. Љубов е тоа. Байкерс гараж на Лидер FM. Назад сме во програмата, вие го следите 32-то издание од Байкерс гараж. Денеска се дружиме со Мотоклуб Скопје, а на гости ние Михаил Наумовски Микеле. Во овој прв дел се запознавме со Мотоклуб Скопје годината
кога обстојува и еве констатираме дека еден од постарите или најстарите клубови воопшто во нашата земја, вистински легенди продефилирале низ годиниве, вистински легенди и денеска Микеле возат во него, нели? Па да, морам да кажем, значи председателот Колја е тука незаменлив, значи единствено постар член од него моментално во клубот е Љубомир Боцевски, така наречениот Змија. Он е, мислам дека од самото основање на клубот и е иначе секретар на клубот. Значи оваа година возише помалку со нас, се надевам дека наредните ќе вози поише, во согласно со можностите, врските, сите сме луѓе што со семејства, со професии, со обврски. Секој има периоди свој во животот кога може, кога не може, али мора да се сложиме дека сите сме моторџии, сме зависници од тој адреналин моторџиски да возиш еднаш штом почнал некој стално. Тоа е како некоја, да кажам, болест. Да, така некако. Ова сезона која, еве, ќе речам полека одминува, иако е се уште времето ненаклонето на наша страна, е фантастична како во поглед на мото собери, така и за возење. Што вам како клуб ви остави посебен впечаток, каде се успеавте да извозите, кои рути ги возевте изминативе неколку месеци, што друго ќе ни кажете? Добро, оваа година, прва после ковид кризата, да кажам, продолжија, значи се комплетира, продолжија да се организираат моторџиските собири, да кажам, журки, родендени, моторџиски собири. Со гордост, ние можеме да кажеме дека учествувавме на поголем дел од нив. Значи, почнувајќи од Свети Николе, па Куманово, кај браката Мечки, Скопје, Штип, имавме да кажам, да не забораме, излеговме малци надвор до соседна Србија, кај нашиот направивме една чест, да кажеме, после 25 години од формирањето на мотоклубот Мужља во Зрењанин, ги посетивме и така воспоставивме, продолжија пријателските односи, да кажеме, ги возобновивме со тоа што оставивме простор и они да дојдат кај нас на нашиот роден кој не очекува односно не очекува наредната година. Така, наредната година. Да. Ентузијазмот за возењето секогаш е присутен. И покрај тоа што сите членови, да кажам, се професионално, тоа и го кажавме, го зборевме, ангажирани на најразлични работни позиции, плюс и обврски во семејството и останати обврски што се собираат со текот на времето, не дозволуваат некоја интензивна активност, но сепак, пак ќе кажам, секогаш сме спремни за добро дружење, пријатни разговори, добра музика. Тоа е тоа што е моторџиството пред се. Што ги поврзува моторџите и вистинско братство. Дури да не дојдат сите членови, 1-2 членови како представници, можам да забележам. Каква е вашата релација со останатите клубови во Македонија и воопште, ги споменавте вашите колеги од Зрењанин. Зборам за релација, дружби, ги споменавте, сте биле на собириве кај Мечки во Куманово, значи дека негувате. Генерално имаме ние добра мото сцена овде кај нас. Имаме доста клубови. Се сложувам со тоа, дека имаме добра мото сцена. Имаме прилично добри односи со сите пријателски клубови. Значи ние имаме пријателски односи воспоставено со низ годините што беа и претходно, да кажам, пред ковид кризата, односно ковид пандемијата. Значи така да ние живееме, каде да се видиме, се состануваме, се гледаме, се дружиме, дали е во кафана, дали е на нивните, добиваме покани, они добиваат покани, така да за журките што ги прават, така да имаме доста добри пријателски односи со сите мотоклубови. И би ги поздрал сите мотоклубови во Македонија во моментот. Микеле, можеш ли да издвоиш некоја рута која што ти остава посебен впечаток? Независно дали станува збор за возење мотор во рамки на нашата земја или надвор од неси. И некоја рута која што може би ти е неостварена желба за војде. Па ете, што знам, не е далеч на многу, да кажеме 2015-16 заедно со сопругата бевме на таа мото журка во Ужице. Значи
на едни високи температури, надвор беше доста топло, тргнавме, па се уште не беше патот направен преку Предејане, одевме, застанавме тука малку. Стигнавме толку исцрпени од самото сонце, од самата температура, само што легнавме, само што одморивме, дојде моментот на журката, отидовме надвор, се одморивме, само што влевовме на журката, никаков умор не осеќавме, значи. Да. Прекрасно, има доста тури вака кои ќе размислам, ние повеќе сме правеле еднодневни тури, меѓутоа имало и со преспивање тури кај што сме иделе, секоја е на свој начин убава, привлечна, да кажам, ете така можеби ми ова Ужице ми оставило впечаток поради исто и големата гостопримливост на луѓето, на србите поготово кои ќе одиме, и ние сме гостопримливи, меѓутоа они се тука баш наши комшии, да кажам. Не сакам да ги обезвреднам ниту другите наши комшии што граничиме, меѓутоа со србите сме Има посебна релација, знам дека да, блиски и имаме доста и прифатено од ниво поглед и на организација и на се. И денеска гледам дека кога допатувате, тоа го видов и на вашиот Facebook профил, па знаат да поминат и да заминат и низ Скопје, да се подружите, да испиете некој пиво, да. Со наши добри пријатели од Јагодина. Од Јагодина, да. Да, се дружевме, па една недела, па другиот викенд пак дојдоа, им беше многу убаво, па дојдоа, па бевме на Пастремалјада во Штип. Тоа се ни убави моменти. Да. Во сите овие моменти понекогаш има и нешто што ќе речеме дека можеби е не понеубаво, но е за памтење и сеќавање во цел живот. Неофицијално, односно не неофицијално, туку пред да влеземе овдека во студиото ми спомени за една случка кога патувате да те фати невреме и дожд. Па да, еве, тоа е едно такво сеќавање во животот дека се што може да се случи на пат, нели? Така е, мора да бидеш спремен, поготово на мотор на два тркала, кога идеш на две тркала, мора да бидеш спремен, еве последното идење најсвежото, да кажеме, во Зрењанин. Значи, буквално од самото тргање до враќање, дошт лиеше. Бевме на журката, со бајле стануваме, гледаме, врне, олуците лупа, викам, Нино, станувај, да тргнуваме, викам, ова не затрупај, ке не поплави овдека. Да, и така, тоа е едно убаво искуство, значи... Како и да е, нели? Полека, да, може би вака, тие што немаат осеќен, мислам осетено, како е да се вози да си на две тркала на дожд, да, нема представа во. Ама сепак е доживување кое што верувам дека ќе го раскажуваш до крајот на животот. И ја и тие што беа со мене се радувам. Добар вовед ќе направиме во овој трет дел во кој ете повеќе ќе се осврнеме околу основната цел и на нашата емисија, околу безбедноста во сообраќајот, едно ваше ведување, но претходно ќе поуживаме уште во една музичка новина, втора за ова денешно издание. Во продолжение ги слушаме Black Crow со Hard to Handle. So mama, I'm sure all the hand and I just around. Action speaks louder than words, and I'm a man of great experience. I know you got another man, but I can love you better than him. Take my hand, don't be afraid. I'm gonna prove every word I say. I'm advertising love for free, so you can place your ad to me. Once I come along and down by the dozen, I ain't nothing but kiss and love. Thing, let me light your candle, cause mama, I'm sure all the hand and I just around. Yeah, all the hand now. Oh, baby. Baby, here I am, a man on your scene. I can give you what you want, but you got to come home with me. I forgot some good old loving and I got some more in store. When I get those throwing on you, you gotta come running back for more. 'Cause I'm running along and down by the dozen.
light your candle, cause mama, I'm sure all the hand and that gets around. Hard, hard to handle now. Oh yeah, yeah, let me light your candle, cause mama, I'm sure all the hand and that gets around. Yeah, so hard to handle now. Oh yeah, baby, a good love man, baby, baby, oh, good love man, need good love. Години Petrol Oil Company, најповолен технички преглед и регистрација во Скопје. Патувајте со технички исправно возило, регистрирано и осигурено по најповолни услови. Станица за технички преглед, сите видови на осигурителни полиси, брокерско друштво, бензинска пумпа, мини-маркет. Локација улица 1, број 3Б, Новосело, Ѓорче Петров. Закажете сега на 077 677 776 и добите подарок гориво по ваш избор. Petrol Oil Company. Специјалистички лаборатории Спектра ММ. Локација Аеродром позади Тобако 2. Телефон 070 282 245. Спектра ММ. За вас и за вашето здравје. Автовелт Кочани. Изберете докажано, проверено, сигурно. Повеќе од 5000 продадени возила го потврдуваат квалитетот кој го нудиме. Autovelt.mk. Посетете не. Безбеден, вешт и совесен возач. Високо ниво на сообраќајна култура, квалитетен начин на работа и задоволни кандидати за возачи. Автошкола Шкорпион обука ви нуди квалитетна, современа, практична и теоретска обука за А1, А2, А, Б, С и СЕ категорија, спроведена од страна на професионално обучени и лиценцирани инструктори. Ке не најдете во Маџар Мало, веднаш крши централната пошта кај Железничка. Автошкола Шкорпион обука за доволни кандидати, завршена работа. Побарајте на 077 918 878 и на 075 277 104. Горе, на втори во Бисер, во Аеродром, утринско кафе, опуштен попладневен муабет, секој вторник бенд, а секој викенд уживанција со блуз и рок. Фатете го вашето лонгплей место и препуштете се на мигот. И удрете по некое пиво. Лонгплей кафе, Бисер, Аеродром. Венол Мотор Ойл, германска технологија, премиум квалитет. Генерален увозник за Македонија, ЦВВ Груп Доел Скопје. Контактирајте не на 070 291 110. Венол Мотор Ойл, веројатно најдоброто моторно масло. Кога авантурата те повикува, биди подготвен. Опреми се во SkyMoto. Се за тебе и твојот мотор. Топ брендови, најповолни цени. Ем заштитен, ем скуцкан од глава до пети. Опреми се за авантура во SkyMoto. skymoto.com.mk. Лидер FM. Лидер.мк. Моторџиите го прават тоа подобро. Байкерс гараж на Лидер FM.
Назад сме во студиото, вие го следите 32-то издание на Байкерс Гараж, единствената емисија во земјава поврзана и посветена на байкерската култура и начин на живот. Денеска, како што споменав и предходно, и за оние кои што можеби подоцна се вклучуваат, се дружиме со мотоклубот Скопје, наш гостин овдека во студиото е Михаил Нумовски. Микеле, основната цел на нашата емисија е презентирање на мотоопштеството пред пошироката јавност во Македонија, по тука и следното прашање. Моторџиите се, не можеби туку сигурно, најодговорните учесници во сообраќајот. Сигурно овој случај со вас, мислам на сите членови на вашиот клуб, зашто поголем дел од луѓето кои не возат мотори немаат представа или не го гледаат тоа така дека важат стереотипите оти моторџиите се оние кои што знаат да брзаат низ градов, да летаат со 200, обично ги помешуваат со оние кои што се членови на клубот или вистински пасионирани моторџи. Има ли правила кои треба секој член да ги почитува? Опрема за безбедност, редовни технички предмети, пропуштаме ли нешто во тој контекст? Да, ова е болно прашање што ги засега сите, да кажам, пасионирани моторџи. За наша штета моторите се помалку габаритни од автомобилите и затоа се потешко забележливи. Мислам, потешко забележливи за другите учесници во сообраќајот. Исто така самото тоа што се на две тркала, моторите ги прават многу ранливи, односно луѓето што ги управуваат, истите најчесто страдаат со потешки последици за разлика од оние луѓе кои управуваат автомобили. Од тука, значи, потекнува загриженоста кај луѓето пред се да се одлучат да возат мотор. Да. Едноставно свеста на луѓето кај нас не е дојдена до тоа ниво. Ова го разбира, значи, само моторџиите може да го разбира. Да. Народски кажано, секое излегување на улица подразбира максимална концентрација на сообраќајот и условите на патот. Или народски, отвараме 4 пара очи, народски викам, 4 пара очи за да се заштитиме себе си и останатите учесници во сообраќајот. Тука секако е и заштитната опрема која носиме. Но сепак сообраќајната култура е потребно сите заедно да издигнеме на едно многу повисоко ниво. Верувам дека сите заедно, ние кои единки ништо не прави. Јас само ќе споменам овдека еден пример кој ми го кажа продуцентот на емисијава Александар, века ова лето имаше пример кога случајно неколку мотори кои во даден момент се затекнуваат со возило на брза помош на автопат во Хрватска. Вели никој друг од останатите возила учесници во сообраќајот не превземаат ништо, туку моторџиите излегуваат пред возилото на брза помош и возат пред нив, отварајќи им го патот за побрзо и полесно возилото на брзата помош да стигне до болницата онаму каде што си има упатено. Ова е еден вистински пример за тоа какви се и кои се моторџиите. Сега прашање, и кај нас е исто, и кај нас имаме безброј примери како овој, што е тоа и како му доаѓа во таков момент на еден моторџија да постапи. Ние сме зборувале, Микеле, овдека многу пати дека навистина важи другарството меѓу моторџиите, независно дали лично се познаваме или не се познаваме. Не дај Боже да нешто или каква случка да има некаде на автопат, несебично се помагаат еден со друг. Да, ова се многу добри примери што ги посочи и се доста поразлични од стереотипите за моторџиите што ги има кај луѓето. Еве ќе искористам печатоци за еден од помладите членови кои ги има од заедничките возења со членови од клубот. Имено, секогаш, значи каде и да одиме, кој ќе се разминеме со други моторџи кои не ги познаваме, скоро без исклучок се поздравуваме со нив, со почит. Да. Дури има и специфични знаци, значи се покажува 2 прста кои се употребуваат за поздравување на пат. Значи тоа ги знаат 80-90% од моторџиите ги знаат тие знаци. Емпатијата и заедништвото се одлики на овој спорт. Можда зашто сме сите заедно свесни дека ова е опасно хоби, опасен спорт. Мораме да се грижиме едни за други. Нема другачие како. Не само за безбедноста, туку ние треба и да покажеме дека сме почитувани меѓу себе, со што обезбедуваме и прогресија на ова хоби, спорт воопшто. Значи, еве ќе ви кажам, не сум сретнал до сега моторџија да види друг моторџија
застанат на пат, а да не А да не помогне, помогне, да да. не се понуди за помош. Да не се понуди да помош. Точно. Покрај меѓусебна подршка, значи да кажам во каузата на моторџиството е помошта на другите. Значи генерално помошта на сите што им е потребно. Послабите, луѓето во неволја, постари луѓе, изнемоштени, секогаш е во наш фокус, да кажам, во фокуста на моторџиите. Не се ретки и крводарителни акции, значи акции за собирање на финансиска помош, за лечење некои акции, за помош на хендикепирани лица, дечиња со пречки во развој. Мислам дека не постои моторџија едноставно што не е спремен да помогне за некоја од овие акции што ги набрав. Не постои. Значи, Кажете ми, има ли соработка со сообраќајната полиција? Зборувам од аспект да, да речеме, овдека ни беа во една прилика и од мотоклубот Безбедност, исто така Скопски клуб, не знам дали така ги се знам, познавате. со Иван се И знам. тие дури организиран во 2 наврати, ако не се лажам, буквално часови за безбедно возење на мотоцикл. И сега таа релација помеѓу нели мотоклубовите и сообраќајната полиција е исто така важна. Апсолутно се слагам. Во годината кога правевме 20 години, на 20 годишнината од клубот, на роденденот на клубот, значи организиравме акција со кацига до целта, со кацигата до целта. Значи организирано беше од нашите членови, значи дарувавме кацига, учествувавме со 50% од вкупната цена на кацигата, ние учествувавме со купон, значи буквално со помош на полицијата излеговме и на неколку локации во градот, поточно на Партизанска и на уште неколку локации, заедно со полицијата се стопираа сите оние што немаат кацига, значи што не носат. Не беа казнувани, него едукативно, Превентивно, и делевме и купони. Значи, мимо тоа, освен тоа, значи, учествувавме, бевме и во неколку средни училишта, како Јосип Броз Тито гимназијата, значи имавме и тамо едукативни, да наречам, да кажам, курсеви во поглед на носењето на кацига, опрема и се тоа беше поддржано од полицијата. Значи 2018 година, кога ни беше роденденот, се сеќавам убаво. Имало и повеќе други да кажам акција, соработка со полицијата во тој поглед. Во контекст на ова што го зборуваме, како ќе оцените сообраќајната култура кај нас? Спомена и претходно дека овие возила не се габаритни возила, дека се на две тркала треба да внимаваат, но како е лично твое искуство, што вели во однос на сообраќајната култура кај нас? Јас многу ретко го возам мојот мотор во градскава средина, го возам, не дека не го возам. Меѓутоа, последниве години морам да кажам дека толеранцијата, значи, недостасува. Значи, толеранцијата од останатите учесници во сообраќај? Од сите останати, сите брзаат, сите идат да стигнат негде. Меѓутоа, ние го изостанува толеранцијата. Изостанува. Па настануваат кавги, ја требаше вамо, има многу случаи исто кај што не се прати, има нови млади возачи, да кажам, никој не е искусен. Колку повеќе возиш, толку повеќе си искусен. Дали е кола, дали е мотор, значи е исто. Значи тоа е исто. Имам една исто ја забелешка што морам да ја кажам, а тоа е дека пешачките премини, посебно оние кои што се на вртење на кривина, не знам каква боја користат од градските служби, но во случај на врнежи од дожд представуваат вистинска опасност да се помине на вак. И тоа го апелираме практично во секој второ, трето издание, можеби ќе подзаборавиме кога е сув период, но тоа е еден од ризиците кои што самиве служби градски треба да ги превземат за побезбедно да се чувствуваме сите на асфалтот. Се слагам апсолутно. Тоа е се лизга, има ситуации. Јас сум осетил самиот. Значи се изместува цел мотор, се изместува. Заврне и на малку да биде попрскано се изместува цел мотор, доведува до несакани последици. Секако. Уште малку време до крајот на ова денешно издание, во продолжение се почестуваме со уште една музичка numera, ги слушаме AC/DC со Shot
Нешто што можете да го ставите меѓу нозе е чист метал кој произведува брзина и задоволство. Байкерс гараж на Лидер FM. Последен блок од денешнава емисија, полека но сигурно доаѓаме до крајот. Микеле, што вклучува една стандардна опрема на крај, само да им кажеме на нашите слушатели, се разбира кад си ги исклучуваме, бидејќи едно е да возиме во град, друго е да возиме рута надвор од градот. Така, добро, во последно време има се повеќе опрема која не само што не заштитува нас као байкери, као моторџи, туку помага се повеќе да уживаме во ова наше хоби. На Aftermarket постојат илјадници геджети кои ги користиме кога ги возиме моторите, но сепак еве најстандардни се каже еве ќе исклучиме кацигата, јакни со висока заштита, значи заштитни панталони, чевли, ракавици, значи обавезно кишни комплет од кишни за заштита од дожд, кишни мантили, кишни одела. За возење на отворено нормално се користат и бек протектори. Значи се на се ние никогаш у глобала не се штеди на овие работи. Не сакаме не сакаме, него не треба да се штеди. Од најразлични штитат од знаеме хронични болести, реуми, кои настануваат поради директна изложеност на ветерот. Да. Така. Дали еден прав моторџи е добро да знае елементарно да си го поправи и редовно да си го држува и сервисира моторот? Се слагам. Сега, нели, цела наука е тоа. Не викам дека е лесно, дека сега ти можеш да бидеш механичар. Основниот инстинкт, секој треба да си го да диши како што диши моторот, значи да си го осеќа моторот. Према тоа, не зборувам, наједноставни работи, значи треба да ги осети кога да се сменат кочници, кога да се сменат гуми, да кажеме. Тоа се најосновни работи. Секој треба да си ова сервис, има многу сервиси во Скопје кај нас и низ Македонија, квалитетни момци работат што разбираат, така да големите мотори потребно е да си одат во сервис, да си се заменат како што треба работи. Тоа сакав сега да ти го кажам, еден наш културист моторџија спомена, вика се уште возам од 90-та година, вика мотор заради тоа што на него се е механички, вика знам кога ќе му остане автопат да го поправам сам, вика новите мотори се полни со електроника во себе, вика не можеш сам да го поправиш, мора да одиш во сервис. Па има удобство и тоа, држи муаветот и тој, меѓутоа и како доаѓа технологија иде напред се, така да од голема помош се и овие понови мотори со електроники со се голема помош. Да, верувам. Добро, Микеле, за крај порака една до сите наши слушатели со оглед на тоа дека еве дојдовме и до крајот на ова издание на Байкерс гараж. Јас поготово ние како мотоклуб Мото Скопје би сакал да се охрабрат луѓето и ако имаат желба и можност да се обидат да пробаат да возат мотор. Не зборувам за мотор голем 500 кубика и што ти ја знам. Не е препорака ова да не го разберат нити повик. Многу индивидуално го кажувам ова, во индивидуално својство. Но сакам да кажам дека постојат многу предрасуди, легенди, кажувања за моторџиството кои ги одвраќаат луѓето да се занимаваат со ова хоби. Ново реалноста, работите се многу поинаки. Треба секој од нас со ладна глава да одлучи дали го сака ова или не, дали го посакува, дали го исполнува на некој начин. Нормално, ако се одлучат кој да се одлучи позитивно, ние со радост ќе ги пречекаме на улиците низ држава. Па и во мотоклубот Скопје. И во мотоклубот Скопје, така, ни го зема зборот. Да, Микеле, ви благодарам што денеска бевте, на крај ќе завршиме на вие се пресираме, ќе се почитуваме секако и понатаму и без разлика на пресирањето. Ви благодарам што дојдовте време, што денеска ве споделивте убави приказни, убави совети, се запознавме со мотоклубот Скопје, еден од најстарите мотоклубови во земјава. Поздрав до сите и поранешни и сегашни и идни членови на вашиот клуб. Ви посакувам безбедни километри и да се гледаме и да се слушаме за убави само работи. Благодарам на поканата да учествуваме како мотоклуб Мото Скопје, како еве кажавте и самите, има податоци, еден од најстарите клубови во државата. Многу ни е драго што не сме заборавени, а ние ќе се трудиме понатака со да го величаме името Мото Скопје и да имаме многу вакви дружби
Супер. низ годините што ни предстоят. Ви благодарам уште еднаш, поздрав до сите почитувани, ова е крајот на ова денешно издание на Bikers Garage. Останете во добро здравје, возете безбедно, времето уште е убаво и пријатно, па се уште можеме да возиме и да го искористиме. Овдека се одјавуваме и се слушаме идниот четврток. За крај ке слушнеме номера од англискиот серијал Peaky Blinders Human. Толку за денеска. Моето име е Иван, автор и уредник на емисијата Александар, а техничката реализација денеска е на колегата Горан Лазаровски. Продукцијата е на Радио Лидер 2022 година. Довидување. Maybe I'm fool. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. I do what I can. I'm just a man. I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Лидер FM 107,4. Lider.mk. 5 години Petrol Oil Company. Најповолен технички преглед и регистрација во Скопје. Патувајте со технички исправно возило, регистрирано и осигурено по најповолни услови. Станица за технички преглед, сите видови на осигурителни полиси, брокерско друштво, бензинска пумпа, мини-маркет. Локација улица 1, број 3Б, Новосело, Ѓорче Петров. Закажете сега на 077 677 776 и добите подарок гориво по ваш избор. Petrol Oil Company. Од продукцијата на Скопје Филм Студио во режија на Дарјан Пеовски и со Наталија Теодосиева, Тамара Ристоска и Оливер Митковски. Мими. Најновиот македонски игран филм во кино од 13 октомври. Специјалистички лаборатории Спектра ММ. Лабораториски анализи по светски стандарди со најсовремена лабораториска опрема.
Доверете го вашето здравје во рацете на професионалци, целосно посветени на изработка на брзи, прецизни и точни резултати. Локација Аеродром позади Тобако 2. Телефон 070-282-245. Специјалистички лаборатории Спектра ММ. За вас и за вашето здравје. Дади личен придонес кон поздрава животна средина. Замени само 1/3 од твоите патувања со автомобил пократки од 6 километри, со возење велосипед или пешачење и придонеси за намалување на твојот јаглероден отпечаток за близу 4%. Сите заслужуваме почист воздух во нашиот град. Активноста ја спроведува Центарот за истражување и креирање политики, поддржан од Шведска преку Програмата за развој на Обединетите нации. Автовелт Кочани. Изберете докажано, проверено, сигурно. Повеќе од 5000 продадени возила го потврдуваат квалитетот кој го нудиме. Autovelt.mk. Посетете не. Животот им носи тешки предизвици на твојот дух и на твојот организам. Знаењето ќе ти донесе сила, но карактерот ќе ти донесе почит. Мултифункционален центар за боречки вештини и спортови. The Strongest Aerodrome. facebook.com/TS Aerodrome. Безбеден, вешт и совесен возач. Високониводна сообраќајна култура, квалитетен начин на работа и задоволни кандидати за возачи. Автошкола Шкорпион обука ви нуди квалитетна, современа, практична и теоретска обука за А1, А2, А, Б, С и ЦЕ категорија, спроведена од страна на професионално обучени и лиценцирани инструктори. Ке не најдете во Маџармало, веднаш карши централната пошта кај Железничка. Автошкола Шкорпион обука, задоволни кандидати, завршена работа. Побарете на 077 918 878 и на 075 277 104. Горе, на втори во Бисер, во Аеродром. Утринско кафе, опуштен попладневен муабет, секој вторник бенд, а секој викенд уживанција со блус и рок. Фатете го вашето лонгплей место и препуштете се на мигот. И удрете по некое пиво. Лонгплей кафе, Бисер, Аеродром. Секогаш и секаде со само еден повик. Сити Логистик најблиску до вас. А вие добивате чист дом, канцеларија, заеднички простори, а кухниот мајстор кој се грижи за секој ваш дефект е потполно бесплатно. Не заборавајте, Сити Логистик се тука за вас. 070 250 857. Венол Мотор Ойл, германска технологија, премиум квалитет. Генерален увозник за Македонија, ЦВВ Груп Доел Скопје. Контактирајте не на 070 291 110. Венол Мотор Ойл, веројатно најдоброто моторно масло. Кога авантурата те повикува, биди подготвен. Опреми се во SkyMoto. Се за тебе и твојот мотор. Топ брендови, најповолни цени. Ем заштитен, ем скуткан од глава до пети. Опреми се за авантура во SkyMoto. skymoto.com.mk